Господин Велјановски, четврта недела председавате нелегитимно со седница на која што овде се изнаслушавме се и се што. И дозволувате од оваа говорница да биде злоупотребувана со цел да се пласираат класични ноторни лаги. Ама јас не сум изненаден. Затоа што сите знаеме, од ДПМН, ВМРО не бидува. Вие се засновате на лаги, злоупотребувајќи митови. Митовите на Македонската револуција ги злоупотребувате и лажете за собствените потреби. Всушност сте најголемите национални предавници во историјата на Македонија и сте најголемите борци против Македонија и против македонштината, ако сакате. Вие сте структура која што поддржува човек кој што го урниса уставниот поредок на Република Македонија. Има ли поголемо предавство отколку да го срушите уставот на собствената држава? Дали има поголемо предавство? Полни ви сте устите со Македонија, Македонија, Македонија. Да ја сакавте толку, немаше толку немилосрдно да ја плячкате. Барем малку ќе имавте уисам. Барем малку да бевте патриоти, ќе имавте чувство за оваа држава, за незиното минато, за сегашноста и уште поважно, ќе имавте визија за незината иднина. Меѓутоа, затоа што се темелите на лажни митови, вие немате визија за оваа држава. Вие имате една единствена цел, како да се себе спасите од одговорност за криминално владење во теков на изминативе 11 години. Ако имавте визија за оваа држава, тогаш ќе знаевте дека е добро во оваа држава нејзиниот председател да го почитува уставот. А ако имавте визија за оваа држава, ќе знаевте дека е добро во Македонија да се развива демократскиот процес и демократијата и мирно ќе заминевте во опозиција. Ќе поштедевте сите нас, ќе се поштедевте самите себе си од срамот кој што го правите и на државата и на партијата на која што припаѓате. И ќе овозможевте циклусите во државата, и демократски, и економски, да одат напред. Да можеме да одговориме на потребите на граѓаните, на луѓето. Та не е страшно да заминете после 11 години владење во опозиција. Та не е страшно да осетите како е кога владее правото и правната држава. Затоа што верувам дека сте сите безгрешни. Барем за такви се декларирате. Престанете со ширење на лаги, омраза, делби, измислување на приказни кои што придонесуваат само вие да се срамите од себе си. Од вашата партија на крај ќе останете без пратеничка група, без 5 пратеници.